Клубот на млади волонтери при Обштинската организација на Црвен Крст Струмица повторно организира една хуманитарна акција. Акцијата се состои во тоа што во делење на 55 прехранбени пакети за социјално загрозени семејства. Нашиот клуб на млади, гледајќи го теренот во Струмица, на ваквите лица, социјално загрозени, на ваквите семејства, координаторот на оваа акција, Каменчева Ана, успеа да обезбеди 55 прехранбени пакети за вкупно 55 социјални загрозени семејства. Ние како млади луѓе го следиме секогаш алармот на беспомошност кога ќе се вклучи во нашето општество и тука сме да одговориме на истиот. Доколку немавме помош, значи од нашите спонзори кои ја подпомогнаа оваа наша акција, ова немаше да биде реализирано, затоа сме им бескрајно благодарни што тие застанаа зад клубот на млади волонтери на Црвен Крст Струмица. Во спонзорите спаѓаат Doel Mercator, Coda Trade, Horizont, Kisi Trade, Црвена ружа, Бимико, музичко училиште Боро Џони, Бутик Тозо, Мај Маркет и Разнопромет Трен. Добро дали, освен доделувањето вакви социјални пакети, дали планирате и други активности за видење? Во иднина, да, повторно се планираат да се спроведуваат и други активности. За нив населението ќе биде дополнително известено и се надеваме и во други вакви активности, хуманитарни, од овој карактер, истите спонзори, а и нови спонзори би ни излегле во пресред за да направиме уште поголеми и уште поуспешни акции во нашето општество, за да придонесеме за подобро општество.